Јас тоа мислам е дека добро, зошто? Затоа што и помалите политички партии ќе можат да добиваат пари. Ако се пример укине и никој не добива, овие криминогени, големи политички структури кои што владеат 35 години, тие ќе најдат пари. Тие имаат пари. Прво, имаат доста пари украдено, што имаат во милиони, милијарди, и второ, нив големите бизниси, да ги кажам, кои повеќе од половина се големи, станале големи преку криминали и мито, корупција, тоа го знаеме сите, како приватизацијата од 1991 течи наваму, и тие секогаш ќе имаат предност. Добро е да се добива пари со тоа што се, али под услов ако се распоредуваат тие пари подеднакво за сите учесници. Ако не се распоредуваат, ако, пример, пак ние во иднина добиваме 30, 40, 50 илјади денари или 1000, 2000, 3000 евра, а големите политички структури добиваат 2, 3 милиони и повеќе, тогаш што е поентата да се доделуваат пари од народниот буџет? Значи, ова е дискутабилно. Затоа ова ќе биде добро ако ние како политички фактори, поточно учесници на изборите, добиваме подеднаква сума, за да може и да се претставуваме, како што реков исто, и подеднакво да сме застапени по медиумите.